Во тек е јавниот повик за доделување на награда за значајни остварувања за развојот на општина Кочани, како и награда за животно дело која ја распишува општина Кочани во пресрет на 7 септември, денот на ослободувањето на Кочани. Како и во претходните години, ќе биде доделена награда за значајни остварувања за развојот на општина Кочани, за која може да конкурираат поединци, групи, творци, екипи, установи, трговски друштва и здруженија на граѓани, и награда за животно дело за исклучителни резултати и остварувања во областа на науката, иноваторството, уметноста, стопанството и во другите дејности од јавен интерес по претходна оценка на одборот. И двете општински награди се плакети со оризова ракатка како символ на Кочани. Предлозите со писмено образложение може да се достават најдоцна до 25 август до Одборот за доделување награди на адресата на општина Кочани.